На 6 септември во 1944, во 11 часот и 30 минути, 35 дена пред ослободувањето на Лесковац, дотогашниот Лесковац престана да постои. Во едно бомбардирање кое победата на сојузниците ни за миг не ја забрза, сојузничките авиони разурнаа 1740 згради, а ниту тогаш, ниту некогаш подоцна беа сигурно преброени загинатите. Пресметките велат, повеќе од 4000 луѓе, или секој четврт жител на тогашниот град. Многумина, неоткопани, засекогаш останаа под куќиниот камен. На многумина куќите засекогаш им се сотреа, и додека записите од двете овдешни гробишта зборуваат како во еден ден престана да постои еден град, еве што останува за историјата, за причината на разурнувањето. Тие денови 450.000 војници од германската група на армијата Е забрзано се повлекуваа во правец Солун Белград. Пресметувајќи дека Германците ќе се задржат во Лесковац, шефот на сојузничката воена мисија, генерал Маклин, побара согласност од главниот штаб на Србија да се бомбардира градот. Така ќе започне трагичното недоразбирање. Сета сила во отстапување помина низ Лесковац на 1, 2, 3, 4 и 5 септември, а градот е разурнат на 6 септември. Во познатата книга на Маклин, „Војната на Балканот“, е запишано: „Точно во 11 часот и 30 минути Лесковац ќе го нападне формација од 50 летачки тврдини. Не се надевавме на напад од такви димензии. Се досега, до летачките тврдини не беше лесно да се дојде, зашто тие беа потребни за навистина крупни цели во Австрија и Северна Италија.“ И понатаму: „Еве ги веќе на целта и врз неа. Тој час наеднаш се пристури како целиот Лесковац да одлета во воздух, во вистински оркан на прав, дим и урнатини.“ Би зборувале со ред за градов, но сега еве се покажува дека овој Лесковац е сосема друг град во споредба со оној од пред 30 години, па зборувајќи за минатото ќе ни бидат скапоцени секој зачуван фотос, секој белег, а од време на време пак ќе го напуштаме за да можеме подобро да зборуваме за него. Само брзото око можеби ќе забележи како споменикот во длабочината е единствениот ориентир, насликан на тогашниот, а снимен на сегашниот плоштад. Но оваа наша малечка, вообичаена новинарска вежба на тема „Некогаш и сега“, покрај тоа што ни кажува колку и што е изградено, ни сведочи делумно за она што претходно било разурнато. А бидејќи понекогаш бројките можат повеќе од сите слики и зборови, еве на што не поучуваат два податоци за два града. Лесковац има повеќе од Крушевац, 14.756 жители, колку цело едно градче. А Крушевац 1759 станови повеќе од Лесковац, пак колку за цело едно градче. Така, овие спомен плочи кажуваа што во градов, а што во која зграда се случило, но тие згради веќе ги нема, и симнати се и плочите, што да се прави со нив, сега се во еден музејски двор. Нема траги на многу нешта што биле во градов или околу него, но наше е да трагаме, па се така одејќи напред, стигнуваме во времето од пред 14 векови. Во блискиот Царичин град. Царичин, или како што уште се нарекува во научните списи, Јустинијан Прима, името на градот според името на градителот, големиот цар на Византија, чија сила и чие знаење ќе го создаваат и ќе го менуваат поголемиот дел од историјата на шестиот век од оваа ера. Но треба да се напомне дека досегашните истражувања сѐ уште не дојдоа до оној апсолутен, несоборлив доказ дека Јустинијан го подигна овој преубав и голем град. Имаше тој повеќе од 10.000 жители, а ние пак, прелистувајќи го забележаното за него, наидовме на претпоставката дека Јустинијан Прима бил град врз чии темели е сегашното Скопје. Па сепак, кој да го градел овој град, знаел и имал со што да го изгради. И еве го досега откриеното и зачуваното. Сите овие траги на пространи плоштади и улици, палати и цркви, кули и бедеми, на археолозите им се доволен доказ што Царичиниот град го нарекле бисер на византиската цивилизација. Цутењето на Царичиниот град било кратко, само век и нешто, а со доаѓањето на словените во седмиот век, тој изгаснал. Дошле словените, останале и опстанале, а еден старословенски обичај како се да надживеа. Скапоцениот камен на бившиот град се однесувал и се разнесувал, и еве го и ден денес во ѕидиштата, било на црква, било на штала. Инаку и овде си припомнуваме дека ништо не ги чува толку тајните на одамнешните животи како старите гробови, а проучувањето на Царичиниот град е првата пречка што до ден денес не се откопани гробиштата. Дури најпосле ова делче од споменик за кој се претпоставува дека бил на Јустинијан, сега во Лесковачкиот музеј, а со него и прастарите идоли од околните наоѓалишта, ни потврдуваат дека уште во стариот век луѓето си го избрале овој крај за живот. Меѓу првите сигурни споменувања на крајов се оние од времето на Немања, кога силниот византиец Маноило Комнен го поробил и го понижил, но и му ги доделил овие предели со тогашно име Глубочица, Дубочица. По Косово, во Дубочица, ќе се одиграат два крвави боја, еден по друг. Во првиот, во 1454-та, овдешниот благородник Никола Скобелјиќ, ова се остатоци од неговиот град, ќе ги дочека и ќе ги победи Турците. Огорчен од поразот, самиот султан Мехмед со сите своји сили ќе нападне на овие ѕидишта, ќе го порази Скобелјиќ и ќе нареди храбриот бранител да се набие на кол, а од летописецот Константин Јаниќ ќе остане како Турците, откако памтат, не сретнале в борба толку храбри луѓе и крвави борци, какви што имало во овој бој. Од турскиот Лесковац градот си ги пренесе обележјата. Патописците го величаа овдешниот панаѓур, според некои помостарскиот втор со прометот во царството. За градското пак стопанство постои значајна верзија според која овде уште во тоа време постоела некаква дубровничка колонија. Но за востанијата и бунтовите во овој крај, а ги имаше повеќе, недостигаат спомени во градов кој и пред православната црква имал џамија и синагога, а мртвите ги погребувал надвор од градот. И додека со сликава се наоѓаме на гробиштава и околу конаците во блиското место Рудар, каде што биле градските гробишта, да спомнеме како ни дојде в раце една наредба од на кнезот Михајло, со која строго им се забранува на жителите од кнежевството да го помагаат Нишкиот бунт од 1841, а чиј дел претставува и Лесковачкото мунџиско востание. Но ако би кој толико дерзован био, им објаснува кнезот српски на Србите кои би сакале да им помогнат на Србите на сѐ уште окупираниот југ, да се покуси умјешати се у дјело ово и тиме преступити ову моју височајшу препоруку, битће праведно сматран као миронарушитељ и противник правитељства, и као такови битће подвргнут стожајшему наказанију. Од памтивек со луѓето од овој град оделе оние постојани епитети снаодлив, вешт, ќе ги докажат нив Лесковчани во своите стопански марифетлаци, Лесковчани кои подоцна ќе се нарекуваат Манчестерци, а за нивната итроштина раскажува и оваа стара, ниска црква, која што туку се реставрира. Нешто со молби, нешто со дукати, Лесковчаните добиле царски ферман да си изградат црква во градот. Царот дозволил, но на Турците мештани не им било тоа по волја, па се заканиле, ако се крене ѓаурска црква, ќе ги испоколат ѓаурите по градот. Еве пак се досетиле. Не е тоа црква што се гради, тоа е куќа, стан за даскалот. Гледате дека овде има огништа и оџак. А каде се чуло за црква со огниште? Се излажале Турците и поверувале. И освен за оваа, никогаш веќе не се чуло дека има црква оџак. Турците заминале од Лесковац во 1877 година. Малку пред тоа, дипломатот и патописецот Хан ќе запише дека Лесковац со 15.000 жители е многу поброен и од Ниш со 10.500 жители, и од Крушевац со 7000, и од Крагуевац со 4000. Турците си заминале, а само седум години подоцна, во 1884-та, таму веќе се родила индустријата. Во оваа воденица во Стројковци била таа првата лесковачка фабрика, гајтанџилница, во која ќе се зачне текстилната индустрија. И додека сме овде околу неа и во неа, да ја чуете приказната за големата авантура на првите овдешни индустријалци. Лесковачките патници и трговци виделе како во Бугарија цути производството на гајтани. Виделе, па и самите си намислиле да изградат таква фабрика. Но Бугарија со седум катанци си ги чувала своите индустриски тајни и најстрого го забранувала извозот на машини. Тогаш почнал големиот потфат. Во Карлово се наоѓал некаков Бугарин Бојаџов, кој имал таму гајтанџилница и лесковчаните си ги здружиле со него капиталот и деловноста. Но бидејќи машините не можеле никако да се префрлат преку границата, толку будно чувана со силно оружје, првите манчестерци едноставно решиле да ја украдат фабриката. Една ноќ ја демонтирале, ја натовариле на коњи, каравани тргнале во две насоки за да ги залажат гонителите и бидејќи лесковчаните им ги беа заковале наопаку потковите на коњите, потерата си упатила по една, а украдената фабрика стасала во Србија од друга страна. Овие закачки се од оние први индустриски денови, а каде што е фабриката, таму е и салонот за деловните пријатели. И можеби токму во него се зачнала уште едната овдешна ујдурма. Лесковчаните, на притисок од Белград, поради меѓународни причини, морале со тешко срце да си ја откријат тајната на својот стопански просперитет, на Бугарите да им го извозат за нив толку саканото конопово семе. Сееле Бугарите, сееле па чекале, а конопот никако да никне. А и како да никне кога лесковачките трговци со време, за секој случај, добро го свариле испратеното семе. Од тој и тогашен Лесковац малку нешто останало. Во градот сега има само две малку носталгични згради за спомен на Лесковац, а за оние што наживо ја проучуваат старата балканска архитектура за модел. За купување куќата на Ѓокиќ. А куќата на Димитриевиќ за пепелници. Ретки остатоци на профаното мајсторство кои ни покажуваат како целиот живот се одвивал некако во скриен свет. Куќата спрема улицата е едноставна, а дури од дворот гледана ја открива раскошта, но и чорбаџиската завртеност кон семејството и затвореноста во својата авлија и во своите ѕидови. Но на тој што имал и што можел, меѓу овие ѕидови не му било неудобно. Тука се резбараните диванами, подрака, тие сѐ што е нужно за пријатен живот, а зачуваните носи и накитот ни кажуваат дека и овде се водела мода и дека предимство во капиталот и престижот се искажувале со свила и со чадорчиња за сонце, со тепелук и со либаде, со златен зиз и со бисерна гранка. Надоаѓаше веќе времето на просперитетот. Лесковац пред Првата светска војна ќе се вбројува со осумте текстилни фабрики и уште со понекоја во немногобројното семејство на индустриализираните градови, а месните хроничари бележат дека, да речеме, овој мотоцикл уште во 1910 година, значи во довчерашната касаба, престанал да биде некакво чудо. И првиот автомобил набрзо ќе се појави во градов, само една година по мотоциклот, по него втор, ќе ги има сѐ повеќе да потскокнуваат по калдрмата, лесковачкиот динар ќе тргне во инвеститорски поход на Скопје, Приштина, Велес, Куманово, но тогаш врз градот налегна смртоносната 1915 година. На тоа претешко време, тешко да имало потешко дотогаш, Лесковац се спомнува со спомениците, но како да нема белези кои верно би ги вратиле тие помалку заборавени денови. Каква беше таа смрт и каква страшна казна што завладеа под бугарската окупација врз Морава, Власина, Топлица, Јабланица, Сурдулица, запалени села, ограбени имоти и фабрики, урнати цркви и затворени школи, убиени и силувани, депортиран народ и свештеници, пред смртта впрегнувани во пајтон. А и покрај тоа, Лесковац тогаш ја измени делумно судбината и стратегијата на српската војска, кога долго и крваво бранет падна на 8 ноември во 1915-тата, па војниците наместо по Вардар појдоа за Грција преку Албанија. И еве по толку години како среќаваме некои од тие преживеани, кога неодамна беа собрани околу споменикот на своите воени другари и на себе. Што сѐ не ќе доживее и не ќе преживее еден жив град? Ослободен во последните денови на 1918-та, Лесковац, штедро поткрепен со репарации, одново ќе вивне со џаците в небо. Тогаш и ќе се јави она споредување: Лесковац, српски Манчестер. Ќе се развива градот така што стопанската историја ќе му биде подинамична од политичката и ќе се создаде онаа само негова психологија, завиена во пословичната изјава на сочувство: „Кога чув, госпоѓо, за смртта на вашиот син, верувајте ми, ми беше како да сум загубил половина милион.“ Од тој не така одамнешен Лесковац ни остана по некоја фотографија и по некој новинарски ред за него, кој вака е споменуван во еден туристички водич од 31-та. Во Вардарска бановина музиката е сѐ уште во почеток, но со оглед на тоа што во неа се наоѓа Лесковац, бројот на индустриските претпријатија веќе е доста голем. Оној Лесковац кој се раскажува овде платил за да се исели од кај него и од соседното Врање воениот гарнизон, зашто се знае каков огин биле официрите за домаќинските куќи. Оној Лесковац за кој е прецизно запишано пред последната војна: 40 стопански претпријатија на 20.000 жители, седум банки, 40% од целокупната индустрија на волна, 954 дуќани, 150 кафеани, во болницата 61 постела и 80 милионери. Со многу богатство во малку раце, ќе се појави овде еден посебен вид манчестерство, да го наречеме фараонство, кога сѐ што е земно, па и Божјо, може да се купи. И еве, додека се обновува онаа црква во која најдовме огниште, убаво се гледа каде бил до неодамна богато откупениот гроб, а во него првин тогашниот богат граѓанин, а потоа до него и неговата верна домаќинка. По углед на Немањиќ, и овдешните економски големци ќе си подигаат храмови уште при живот. Оваа црква е токму таква, а за една друга слична од тоа време е и белешкава. Професорот по музика компонирал кантата во чест на ктиторката и нејзините синови, на кои по повод осветувањето им направиле службена посета поповите, владиците, професорите, писателите, новинарите и публицистите. Но во сенката на сите тие оџаци, банки и завештанија, живееше еден друг град Лесковац, истовремено, а толку различен, целиот црн, жерминалски, некои траги и денес му се влечат. Уште во 1911 година Димитрие Туцовиќ ќе објави за него преку Радничке новине: „Овие фабрики се вистинска пајакова мрежа за фаќање деца од 6, 8, 10 и 12 години.“ Или: „Животот на овие малечки е сведен на тоа да ги кренат од постела и да ги испратат во фабрика, за повраќањето да паднат пак во постела.“ Еден класно разделен Лесковац, чиј пребогат капитал и центар биле обиколени со периферија од туберкулозни текстилци, салери, јажари, тулари, арабаџии, печалбари и надничари. Оној Лесковац во кој настана прецизната изрека: „Јадеме пиперки и ѕидаме фабрики.“ Така, хранет со глад, овде се подигал оној сопствен гробар. Сего тоа време во градот има по некоја преостаната плоча, ретка фотографија или зачуван знак за тоа како во мир овде војувала работничката класа. Ова е вест за победата од 1920 година. На изборите најмногу гласови доби комунистичката листа на Јован Ристиќ, Црвена општина, па обзнаната, партијата е во синдикатот, работничкиот дом, фабриките, школите, во Абрашевиќ и во фудбалската Дубочица. 6 јануари на генерал Живковиќ. Во Лесковац и на работниците и на полицијата премногу добро е познат Коста Стаменковиќ. Штрајкови на берберските, кројачките, дрводелските, графичките, гумарските и текстилните работници. Еднаш, кога штрајк брехерите ќе наидат со камиони, жените ќе легнат на улица и така ќе го одбранат штрајкот. Црвена помош, отпуштања, затвори. Така еден град се подготвуваше за револуцијата. 1941. Лесковац паѓа на 11 април. Набрзо потоа, првите акции, диверзии, запаленото Ново време, Од некаде црвени летоци. Ноќе по градот претрчуваат некакви тивки и забрзани луѓе, а веќе во август тие, околу стотина, веќе се партизански одред на планината Кукавица. Уште беше Првата воена година, а околу овој град веќе постоеше пространа слободна територија. Еден камен, еве овој на Друмов од Лесковац кон Лебане, потсетува дека овде останал и оној мајорок Кениг, кој не многу време пред своето погубување стрелаше во Крагуевац. Расте движењето, победува и се повлекува, се движи и гине партизанскиот одред, во градот репресалии. За сѐ што се случуваше во тие народноослободителни денови има веќе овде многу книги, монографии, а сепак, ако е многу за нешто друго, за ова останува толку некажано. Сега сме во Спомен паркот, каде што било Скоевско собиралиште, а сега се овде камења за спомен на хероите, на борците кои не се вратија, на стреланите, исчезнатите по логори и загинатите под бомби. На влезот во парков е запишано: за 8843 загинати. Од се срце пожелуваме и молиме некој поинаку да не разбере, кога за спомнатава бројка ќе речеме: мртвите не ни се ни за пребројување, а уште утре можеби некој, ако, како што правиме и ние, ќе го прифати податоков за да остане на историјата и на поколенијата, а како поправо да се дојде до точната бројка од 8843, ако во тој ужасен збир и загинаа при бомбардирање, па нивната бројка ниту се знае, ниту ќе се знае. Останува спокојот и славата за сите запомнети и заборавени овде. Лесковац имаше толку поитни потреби што и овде, дури сега, кога се сможе, им се подготвува достоен белег, зашто и оваа долина, наречена Арапова, беше смртното место на Лесковац во двете последни војни. Во книгата за страдањата од Бугарите во Првата светска војна, Јован Хаџивасилјевиќ запиша: „Можеби оваа бројка што ќе ја споменеме треба да се прими со малку резерва. Само Араповата долина, близку Лесковац, крие во себе над 8000 костури од невини жртви.“ Во декември 41-ва пак имаше злосторство во долината. Германците стрелаа 500 заложници, меѓу нив 327-мина несреќни, навидум секогаш весели лесковачки цигани. Со мртвите конопчии, тутунџии, амали, чистачи и музиканти беше и оној прочуен кларинетист Шефкет, и неговите преживеани потомци и денес расправаат како тој овде, пред стрелањето, ја испеал премногу тажната „Циганската тага е преголема“. Како на стража, спомениците се врз градот, а долу тече Лесковац. Стрелан, а преживеан, урнат па подигнат, сѐ некаде стигнува и не стигнува. Градот градилиште, никогаш довршен, разгледниците само за една година му стануваат неважечки. Кога ќе созида една куќа, уште две други му се неопходни. Град сиот од различности. И булевар има овде, и меѓународен саем е на сајмиштето, фалејќи се толку има да му покаже на гостинот, а учениците овде не учат од книги како било некогаш одамна. Ќе поминат само до Третата улица. И пајтонџијата си го пои коњот на уличната чешма и расте куќа врз чешмата, па оттаму право во облакот. И само 11 градови во земјава имаат повеќе индустриски покриви и можеби Лесковац би ги менувал сите само за еден единствен, вистински. Ги престигнува Лесковац другите, другите го престигнуваат Лесковац. Среќа на оние што живеат сега. По цел ден градов е во натпревар, а еве, кога почнува да се стемнува, наеднаш, измешани со домаќините, стигнуваме во овдешниот чуден театар. Чуден, зашто додека оние кои требаше да ни прикажат што било со Хамлет во Мрдуша Долна, си ја дотеруваа шминката. И додека уште еднаш го повторуваа текстот, другите театарски луѓе ни кажуваа како во овој театар се стои додека трае претставата, зашто редовно има повеќе гледачи од седишта. течеше претставата во театарот, што е како и неговиот град, ќе науми ли нешто, трга, не се дава. Еве, токму на тоа луѓево долго му ракоплескаа на крајов.